Забележи и архивски за таа намена, ево употреба и филмска камера. На секој начин, за историјата да остане овој настан забележен. А секако, најатрактивно е кога со голо око, човекот ќе го види тој момент, а од сега натаму ќе може да го гледа и секоја вечер, нели? Так. Осветлениот... Особено на големите празници, кога и светлината ќе биде најсилна. Оваа вечер овде се случува не само на радост на граѓаните, туку и на радост пред себе, рекле на планинарите. Гледаме те се уште пристигнуваат овде со ранците на грбот. И да се дојде до црквата или да се дојде до едно свештено место е подвиг. Овие луѓе кои што доаѓаат од задишани по падините на водно, навистина прават еден голем подвиг кој што Бог прилично ознојен и така, меѓутоа со радост на лицата. Бог ќе ги дарува со благодат за тој подвиг. Еве го кутичето со во повелбата во еден од натрешните зидови на платформата, над кој е извишен крстот. Ке се зациментира, што би рекле. Така. Во текот на христијанската историја познати се различни форми на крстови, различни од различни материјали, меѓутоа символот на честниот крст е секогаш исти со иста сила. Откако го светливне крстот, сега имате чест да го пуштиме неговото осветлување, а таа чест ќе има премиерот на Република Македонија, господин Љупчо Ѓоргиевски. Драги брајча, главите горе према крстот. Веруваме дека сега очите и на целиот град се перени во ова митско место врстон врвот на водно. 67 метри над платформата, во средниот дел се извишува и 40 метри во краците во ширина. Краци кои во перспектива, затоа што ова здание овде се уште не е довршено, ќе представува и место за погледи кон Скопје, за Видик. Бидат потребни неколку мига селиците да го постигнат полниот блесок. Да го достигнат напонот. И велиме дека ова е само една варијанта на осветлениот крст, бидејќи на крстот има 650 светилки во Милеунски крст 2000, неколку нијанси. Да дојде и да ве поздрави сите вас. Во неколку нијанси, зависно од тоа дали во обичаени денови крстот ќе се свети навечер или ќе биде тоа за големите христијански празници. Како и да е, во текот на денот монументален излет од Скопје, во текот на ноќта веројатно уште по возвишен и по спектакуларен. Да, затоа понесо што... Скопје доби символ, да. Ваше кој се идентификува. Почитувани председател на собранието на Република Македонија господин Стојан Андов, почитуван премиер на владата на Република Македонија господин Љупчо Ѓоргиевски, почитувани министри, почитувани архиереи и свештенослужители, почитувани членови на Управниот одбор на Фондацијата Милениумски крст, браќа и сестри, на почетокот на овој век гордо стоиме пред символот на нашата вера, нашиот обстанок и стоички непокор. Светот се гордее со многу убавени вредности, но едно од нив ќе биде и овој милениумски крст, кој во овој трет милениум најсимболично го искажува светото тројство на нашата христијанска вера.
Овој голем ден, голема Богородица, ќе биде уште поголем и посветол затоа што покрај многуте Божји храмови изградивме и величествен символ и чувар на прадедовската вера која не одржа низ вековите. Ако голема Богородица е заштитничка на Скопје, тогаш овој милениумски крст ќе биде заштитник на христијанството низ сите бури и искушенија на животот и времето. Денес, кога на секое поле се извршија радикални промени, реформи, сметам дека најголемиот револуционерен скок е направен токму на духовното поле кое ги обедини сите верници и ги врати по Божите храмови широм државава. Сведоци сме на осветувањето на Света Софија, Свети Пантелеймон, а еве сега и на милениумскиот крст, допрен од раката на нашиот духовен татко, господин Стефан. Идејата на владиката Горас и председателот на верските заедници и религиозни групи, господинот Ѓорѓи Наумов, ја реализиравме многу брзо, благодарејќи на владата на Република Македонија, на чие чело е председателот господинот Лјупче Ѓоргиевски, кои со својата донација која изнесува повеќе од 90% помогна за изградба на овој величествен објект. Навработените на ЕМО, навработените на бетон, со нивните менаджери, на медиумите и многу правни и физички лица. Искажувајќи голема благодарност до владата, до нашиот духовен неимар, господин Стефан, би сакал да ја споменам и господјата Василевска, која со својот скромен прилог од 30 денари, мал материален прилог, а голем и благодарен, бидејќи е даден од срце. Кога сите би го имале големото срце на господјата Василевска и незиниот скромен паричник, тогаш многу брзо ќе го изградевме ова духовно благо, кое со гордост ќе му го покажеме на светот. И на крајот, како христијани и македонци, да се прекрстиме пред овој величествен споменик на нашата религија и култура, пред овој Божји дар, благословен од духовниот татко, господин Стефан, за вечен благодет на земјата и драгоцено духовно и културно наследство на идните генерации. Со голема почит ја изразувам мојата благодарност до сите ваш, што ни удостоивте на овој свечен чин со вашето присуство. Ви благодарам. Го чухме Благоја Дочиновски, председател на фондацијата Милениумски крст, значи за потребата. Лјупчо Ѓоргиевски, премиерот на Република Македонија. Чухме за потребите на изградба на крстот, беше формирана и фондација, големи заложби правеше и комисијата за односи со верските заедници. Следува обраќањето на премиерот Лјупчо Ѓоргиевски. Почитуван господин Стефан, почитувани митрополити на Македонската православна црква, почитувани граѓани кои сите заедно вечерва се собравме овде, да ја искажеме нашата голема радост, затоа што верувам дека нема македонец на кој во овој момент срцето не му трепери. Секој голем настан, секој големо дело се одбележува по тоа што во него има многу димензии. Јас ќе спомнам некој од нив вечерва. Прво, може би и најмалата, затоа што успеавме да го прошириме Скопје, да го прошириме водно за сите љубители, туристи, странци, за сите оние кои сакаат да се качат и да ја погледнат Македонија. Второ, онаа што сметам дека е длабоко вградено во онаа што денеска е пред нас. Димензијата на нашата креативност, на креативност на македонските генерации со векови наназад, креативност со која сакаме да се покажеме и да се докажеме пред целиот останат свет, да покажеме дека овде во Македонија има и архитекти, и градежници, и мајстори кои се спремни да се рамнат и да се споредуваат со целиот свет. Оваа градба е чин со кој ние сакаме уште еднаш да ја смениме сликата за Македонија,